Хуманоста се учи од мали нозе. Ова денес во пракса го потврдија дечињата од детската градинка Вера Циривири Трена од Штип, кои беа дел од хуманитарна акција. Ја денес донесов облека и сликовница. Јас донесов со тато облека за непознати другарчиња. Јас донесов алишта, паутенце, пиџамки и блуска. Пиџамки и сликовници. Јас денес облека донесов. Станува збор за активност која е составен дел од програмата на работата на градинката. Соработката со родителите претставува интегрален дел од нашата програма за работа и како дел од проектот Семејство и семејни вредности го организиравме по повод Детската недела хуманитарната акција. Децата од најмала возраст ги учиме да бидат хумани. Нашиот проект беше насловен како „Ние сме мали деца, но со големо срце“. Собраните облека и играчки од сега натаму се одговорност на Црвениот крст. Оваа облека по превземањето ќе ја донираме на дечиња од социјално загрозените семејства и се надевам дека и во иднина ќе продолжиме заедно со детската градинка да ја покажуваме хуманоста на дело и да помагаме на оние на кои што тоа е најмногу неопходно. Штип секогаш бил град на солидарноста и хуманоста. Овие мали дечиња денес не само што го потврдија тоа, туку и покажаа дека така ќе биде и во иднина.